Легни на грб, целото тело на подлогата. Испружи ги нозете напред, активни, но не заклучени. Постави ги рацете под задникот. Дланките гледаат надолу. Подлактиците блиску до трупот. Провери ги рамената. Подвиткај ги малку под трупот. Отвори ги градите. Со вдишување, притисни во подлактиците и подигни ги градите нагоре. Продолжи го рабетот. Не притискај во долниот грб. Полека навали ја главата наназад. Спушти го темето кон подот. Темето само допира до подлогата. Нема тежина во вратот. Поддршката е во подлактиците и градите. Ако има притисок во вратот, остануваш со главата малку подигната. Провери ги нозете. Бутовите и листовите се активни. Петите тежат надолу. Градите се широко отворени. Ребрата се подигнати. Рамената далеку од ушите. Вратот долг. Диши мирно, без напор. Остани во позата. 5 до 8 длабоки вдишувања. Со секој вдишување прошири ги градите. Со секој издишување стабилизирај ги подлактиците. Не форсирај. Ако чувствуваш притисок во вратот или долниот грб, излези од позата. Излез од позата. Со вдишување подигни ја главата и трупот. Спушти ги градите на подлогата. Ослободи ги рацете од подзадникот. Прегрни ги колената кон градите. Нежно неутрализирај го рабетот. Одмори еден здив. Кратки корекции. Ако вратот се оптоварува, постави блок или перниче под горниот дел од грбот. Ако долниот грб се притиска, држи ги нозете свиткани. Ако рамената се креваат, подвиткај ги повеќе под трупот. Оваа поза не се држи со сила. Поддршката секогаш е во градите, не во вратот. Крај.